Во делот на Попова шапка предвидуваме наистина големи вложувања, голем развој. Прво ќе имаме целосна реконструкција на патот од Тетово до Попова шапка, значи нов асфалт, реконструкција и полесен пристап до Попова шапка. Понатаму тука 350 паркинг места со кои што ќе може полеса да се паркира, да се пристапи, повеќе луѓе да дојдат. Во делот на скијачките патеки ќе имаме зголемување на скијачките патеки од 12 на 18 километри. Значи од 12 на 18 километри скијачки патеки. Исто така ќе има и парк за сноуборд. Значи оние кои што се љубители на сноубордот ќе имаат едно добро изненадување, еден добар терен каде што ќе можат да ги покажат своите вештини. Исто така ќе имаме и најмодерна жичара, 607-на на Балканот, со која што ќе го зголемиме капацитетот на луѓе кои што ќе можат да се превезуваат од 2000 луѓе дневно на 12000 луѓе дневно, што е големо зголемување. Исто така ќе имаме и зголемување луѓето по час, повеќе скијачи да дојдат, понатаму зголемување на содржините кои што се тука на Попова шапка и цела низа на проекти.